12-годишно дете се бори за живот на Карил, откако падна од трети кат од зграда во штипската населба 8 Ноември. Несреќата се случи вчера вечер околу 22 часот, откако момчето случајно паднало од тресалната која нема заштитна ограда. При падот се здобил со тешки телесни повреди, а по укажаната лекарска помош во штипската болница, поради сериозноста на повредите, веднаш е хоспитализирано на Карил во Скопје. Најдени се повеќекратни тешки телесни повреди, скршеници на главата, на ребрата и на ногата, и во една тешка состојба и во живото загрозувачка состојба е пратено на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување во Скопје. Соседите во шок, потресени, раскажуваат за несреќата што вчера се случи пред нивната зграда. Претпоставуваат дека шестооделенецот, менувајќи канали на телевизорот, се занел и паднал. Го држала и далинското, вика, со него, вика, оно му се погледнало е нешто сигурно и така е паднало надоле. Па он си лееше наземја, пискаше, викаше, брза помош дојде, земаа го, однесеа го. Утринава на момчето му е извршена хируршка интервенција на главата, но неговата здравствена состојба сѐ уште е живото загрозувачка.